Почитувани сограѓани, со гордост ве информираме дека во пресрет на престојните вонредни парламентарни избори 2011 година, Општинскиот комитет при ВМРО-ДПМНЕ и граѓаните на општина Делчево имаат свој кандидат за пратеник во Собранието на Република Македонија. Општинскиот и извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ одлучија кандидат за пратеник во нашата изборна единица број 3 да биде господинот Тони Трајановски. Роден е на 10 април 1973 година во Делчево, завршил Технолошко-металуршки факултет во Скопје. Оженет е и татко на две деца. Политичката кариера ја започнал уште од младите години, а успешно се докажал како член на Советот на општина Делчево од 2005 до 2009 година. Претседател на Советот на општина Делчево од 2009 година и управник на Македонски пошти подружница Делчево. Господинот Тони Трајановски, во средината во која што живее и работи, е познат како добар татко и сопруг, прекрасен сосед, успешен раководител и угледен граѓанин. Зад него не стојат никакви афери и злоупотреби, кое нешто го прави достоен за пратеник на Републичкото собрание. Затоа, почитувани граѓани, раководејќи се од изборната програма на ВМРО-ДПМНЕ, преточена во Манифестот за реформи и развој на Република Македонија и Отчетот за собранието од владата на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од господинот Никола Груевски, со посебна гордост можеме да излеземе пред вас, граѓаните, со чист образ да ја побараме вашата доверба за престојните предвремени парламентарни избори 2011 година. Изборната кампања ќе ја водиме фер и демократски, со најсовремена интернет технологија за информирање, посетувајќи ги без исклучок сите граѓани. Затоа подготвивме агенда која можете да ја видите на нашата веб страна tonitrajanovski-pratenik.blogspot.com, каде што ќе бидат проследени неговите и наши активности во текот на кампањата. Наш и ваш кандидат за пратеник во Собранието на Република Македонија од ВМРО-ДПМНЕ е господинот Тони Трајановски. Да, реформите ќе продолжат. Ви благодарам.